Секој ден сум на релација кој мана во Скопје и мојата лично чувство и доживување за двата града е дека се премногу сиви и дека премногу се уништува, дека многу малку се создава. И мислам дека ако не го решиме приоритетот на здрава средина, на здрави услови за живот, дека џабе зборуваме понатаму за останатите вредности и потреби од пирамидата. Како прво, воздухот е премногу загаден, не се диша ни таму, ни таму и мислам дека никој ништо не превзема за тоа. Джабени одење со велосипеди на работа и тоа што политичарите го промовираат како своја мерка. Мислам дека средината е премногу загадена и дека тоа не е доволно, дека треба да се направат уште работи. Важно ми е за тоа што сакам како прво да дишам. И сакам да ми е задоволена таа потреба, да не мора прво да се грижам за тоа. Сакам да продолжам да се грижам за останатите свои потреби и за она што ме исполнува мене како личност. Исто така сметам дека државата има огромен проблем со сиромаштија, дека поголем дел од луѓето нема како да се греат, немаат соодветни услови. Голем дел се греат со палење на гуми, мислам дека треба да се превземе нешто околу тоа, дека институциите дека треба да се ја завршат својата работа, дека треба да има поголема контрола над фабриките кои што загадуваат и можеби, не знам, еден од моите предлози е зелен автобус, односно повеќе зелени автобуси, да. Исто така, пошумување, дека треба се град, да се садат дрвја, дека не треба или да се сечат, како што веќе тоа е пракса неколку години. Важно ми е да можам да отидам во природа, односно да имам, ако никогаш не можам на страна од градот, да го имам тоа зеленило внатре во градот. Да можам да имам патека како што би можела да трчам, меѓутоа како што нема да се гушам туку, каде што ќе можам да дишам. Мислам дека се однесуваат како несериозно. Мислам дека како да не се дел од проблемот, како нив да не ги тангира воопшто тоа што се случува и затоа ми е чудно. Зашто, например, сите се однесуваат како тоа да е работа на некој друг. Затоа што има голем дел на луѓе кои што се на позиција, кои што мислам дека се има директна одговорност. А меѓутоа најчесто го препишуваат тоа на граѓаните, дека граѓаните може да го направат ова или она, а сите сме свесни дека одговорноста лежи на друго место и дека мерките кои што треба да се превземат не мора да значи дека може да ги превземат граѓаните, туку самите институции и мерките кои што може да ги воведат.